Кандидат за пратеник на опозицијата, нападнат од советник во владата. Носителот на листа во петтата изборна единица Игор Дурловски вчера среде бел ден бил вербално нападнат од советникот на Заев Филип Андов, познат низ чаршијата како Сокол. Инцидентот се случил додека Дурловски со својот автомобил возел низ центарот на градот, кога бил пресретнат од Андов, кој со недолични зборови во повеќе наврати му се заканувал, а се обидал и да му го пресече патот. За настанот Дурловски информираше преку Фейсбук. Сакам јавно да го прашам господинот Заев дали му е навика со вакви насилни методи на заканување да ги злоупотребува неговите советници за заплашување на опозицијските кандидати во изборниот процес, или можеби неговите советници кои имаат државна плата од владата, му се целосно вон контрола. Инцидентот бил пријавен во МВР, а Дурловски најави дека за ова ќе запознае и меѓународната заедница. Од јавното обвинителство за Алфа пак велат оди Кајнив не било пристигнато известување, ниту кривична пријава за настанот. Ова не е прв пат советникот на Зоран Заев да покажува мускули пред опозициски функционери. И лидерот на Гром Стефчо Јакимовски преку Фейсбук објави оти и тој лично бил мета на Андов пред 2 години, но тогаш советникот на Заев, откако тргнал физички да се пресметува со Јакимовски, се пишманил, па се повлекол.